Студен гледач, добар ден, добре дојдовте во најновото издание на земјоделската емисија Бразди. Издание посветено на актуелните состојби, се јавуваме од Кочанско поле, каде што жетвата веќе навлегува во својот финиш. Според груби некои проценки, околу 70% од нивите се веќе ожнејани, но останува најголемото прашање, најголемиот проблем за земјоделците. Ожнејаната арпа, кој како знае се снаоѓа, кој има услови и се снаоѓа да ја однесат дома, ја досушуваат, но откуп се уште нема. Закрчен откупот онаму и некое малце, некоја мала количина што ќе се откупи, тоа е се на отворени белешки, тие така ги велат, без откупни цени, се уште се тактизира со откупните цени и она што најмногу ги загрижува земјоделците е тоа што не знаат како ќе ја завршат годинава. Годинава велат неспецифично лоша, малку доцнеше водата за понивите, малку подоцна се посеа, веќе тоа се одразува на подоцна жетва, бидејќи се уште има оризи кои што не се доозреани и тоа ќе се одрази на аранманот, односно на тоа колкав процент на бел ориз ќе добијат од оризовата арпа, сето тоа ќе влијае на нивната рентабилност. Заради сите лоши и неповолни услови, тие укажуваат и барат од државата да се вклучи, да помогне со 4 до 5 денари во откупната цена или тоа да биде по хектар површина сведено, и за тоа веќе има преговори, но се уште се тактизира и се очекува одговор на ова најзначајно за нив прашање. Кога ќе почне откупот, кој откупни цени и дали ќе се вклучи државата да надополни дел од разликата, бидејќи годинава ќе биде погубна и катастрофална. Ковидот си го направи своето, намален интересот, намалени се, проблематични се извозите и пазарите, сето тоа влијае крајно до земјоделецот. Во денешната емисија посветуваме внимание на уште една интересна тема, а тоа е млекопроизводството. Некако подзаборавена тема, тема која што сите не засега, а тоа е да имаме собствено, доволно собствено производство на млеко, особено значајно еве го видовме значењето во вакви едни услови на пандемија кога се затвараа граници, кога снабденоста на пазарите зависеше од тоа како ќе се одвива транспортот, токму затоа треба да имаме доволно собствено производство. За да имаме доволно собствено производство, сточарството ни беше дојдено до едни ниски гранки, треба полека да се враќа сјајот преку набавка на високо млечни грла, програма која што е започна владата за потршка и која што добива добри сигнали од терен и треба да продолжи укажувањето на сточарите. Ние преку еден пример на една современа фарма која што се опреми со овакви високо млечни грла, сакаме да потенцираме важноста на оваа тема, да продолжи и натаму и да сватат и земјоделците дека тука лежи и рентабилноста и профитабилноста и понатаму и днината и долгорочно да останат во сточарите во ова производство. Да не должам многу, ова е само најава за почетокот, одиме со првата рубрика, тоа се редовно агровестите. Голем помор на риби во двата најголеми рибника на Тиквешкото езеро, откако драстично падна нивото на водата. Овој помор е започнат со намалувањето на нивото на Вештачкото езеро. И покрај тоа што позицијата на рибниците е точно над поранешното течение на Црна река, овој помор до денес се случува само во овој дел од езерото. Досега околу 25 тони риба, не само угинат краб, туку и жив, оти не може да се одделат мртвите од живите примероци, завршуваат на песочната депонија, одредена од инспекторите. За да не може да ја користат, според насоките од надлежните, ја посипуваат со вар. За поморот на рибите се информирани од Агенцијата за храна и ветеринарство. Земени се мостри од двата рибника, од угинатата риба и од водата и испратени на анализа во лабораторијата на Факултетот за ветеринарна медицина. Според добиените резултати, АХВ констатира дека не се работи за присуство на некоја заразна болест кај рибите. Останува уште констатацијата на собствениците на рибниците дека причината е ниското ниво на кислород во водата. Од буџетот на Република Македонија трансферирани се околу 80 милиони денари на Обштината Ресен за обештетување на граѓаните по години од невремето во 2019 година во Долна Преспа. Обштина Ресен во законскиот рок од еден месец ќе го изврши обештетувањето на граѓаните. Оваа мерка на владата на Република Македонија представува вистинска подршка и помош за земјоделците, кои покрај големиот труд и напори не успеа да го соберат родот на преспанското јаболко, од кое производство зависи развојот и економскиот раст на Ресен и Преспа, соопшти градоначалникот на Ресен Кошаревски. Нивото на повеќе реки во земјава е под октомврискиот просек. Сите реки, освен Вардар кај Велес, Црн Дрим кај Ложани, Чињан кај Катлановска бања и Пелинце, денеска се под просекот за октомври, покажуваат хидробиолошките мерења. Вардар кај Јегуновци е драстично намален, а значително под просекот се и Сатеска река кај Ботун, како и Струмица кај Ново село. Состојбата на езерата, Охридско, Преспанско и Доренско, не бележат поголеми промени во овој период од годината.
Глобалното производство на вино ќе остане под петогодишниот просек оваа година, поради нискиот обем на производство во Јужна Америка и ограничувањата во Европската Унија поради пандемијата на коронавирусот, објави Меѓународната асоциација на производители. Оттаму прелиминарно проценуваат дека оваа година во светот треба да се произведуваат помеѓу 253 и 262 милиони хектолитри вино. Тоа би значило дека производството ќе остане под просекот втора година поред, откако во 2018 година се приближи на рекордното високо ниво. Главната тема за денешната емисија е состојбата со ризопроизводството. Во Кочанско поле комбајните секој поволен момент го користат, но повремените врнежи прават застој на житвата и проценките се дека некаде две третини од нивите се веќе ожнеани. Но главниот проблем останува, а тоа е откупот, блокираниот откуп, нема откуп, откупните предпријатија никако да ги отворат вратите и да ги објават цените. Се уште се преговорите и тактизирањата и земјоделците укажуваат дека државата треба поактивно да се вклучи и во преговорите, но и во обезбедување на дополнителна подршка од 4 до 5 денари по килограм за да обстане ова производство кое што е многу значено за овој цел овој регион. Оваа година малку се закасна со сеидбата, малку се закасна со опуштање на водите и немаше некои екстремно високи температури, така да жетвата малку се одложи подалеко. Сега, например, од годините во ово време беше се завршено, сега негде имаме отприлика околи 70%, мислам дека е приберен родо, а 30% стоја на нивите. Значи, имаше и некои дождови пред 2-3 дена, сега мора да се исушат 2-3 дена полето, за да улегнат комбайните, кај и да е за една недела би требало да се заврши жетвата. Е, сега, тоа дали ќе зависи на рендеманот, дали нема да зависи, ќе видиме. Тоа тек кога ќе дојде во фабрика на Белеј? Да, кога ќе оде на биење, тогај ќе видиме што ќе се дешава со рендеман. Генерално, која е пораката за да немате волку касна житва? Сега веќе зависите од временските услови. Ајде, сега не послужија година во временските услови, но би требало порано да стасува водата, да има порана сеидба. И сега браната е празна, да речем. Сега браната Калиманци е празна. Имаше тука една иницијатива, почнала се граде друга брана, на Рајчани, мислам дека се викаше, ама прекинаја таа брана. На нас спасо едино ние таа брана да изградат за 2-3 години, да немаме проблеми. Иначе сега, например, сега се крстеме, дождови да има пролетни, за да се напуне акумулацијата и после, од како ќе се поднапуне, не се знае ни колко ќе се напуне, после се донастат планове, значи тоа е отприлика, ние у мај дознаваме кои површини ќе се сеат, кои нема да се сеат. А мај више мај треба да е, више сидбата више да е утек у месец мај. Значи ние немаме плански не може да испланираме дали тие ние можеме да ги посееме за сигурно и да ги спремаме за сигурно и чекаме цело време од узгор, од дошто. И на крај кој ќе дојде касно водата се провлекува. Провлекува се одразува на жетвата, зашто му треба одреден број на денови за да созре. Сеја најверојатно и тие некои што се полиња покосно посејани, са и зелени и ќе има баги и зеленика. Значи нема да има бело риск, има зеленика, пошто не е дозрен оризо, а седики па е добро што нема и дождове за прибирање. Иначе и сега ако има дождове, не може убаво да дозрее оризо, покосно ако се сее и ќе е проблем. Оно што е најзначено што сега сите ги интересира со вака со купишта ориз, да досушувате по дворови кои има услови. Да, кои има. Се откупот и откупните цени. Почнато откуп има цени. Откуп нема. Откуп гледам некои земјоделци носат ориз, носат по фабриките, ама цена нема. Обично фабрикантите ги кажуваат може оризо да го донесете, ќе го оставите, кога има цена, чекат березите обично у Грција, березата, Италија, березата, како кажат цените кои излават кај ни на жетвата, така довагат и кај нас. Значи, земјоделците го дават оризо без цена, на отворен налог. Кој има да го чува, ќе го постели, ќе го почува. Кој нема, а обично 70% од земјоделците нема дека да го чуват, чуват го на палети, со мушами покриен и... Така да цена нема. Тоа што е најбитното, уште го нема. Цена нема. Ги чекат берзите во Грција и во Италија, но берзите во Грција и во Италија тие цени и нашите цени, како да се споредат кога тие таму имаат големи субвенции? Грција мислам дека имаат околу 500 евра по хектар субвенција, кај нас е многу помала таа субвенција што ние изимаме, така да они можат и да играат игра со цените. Фактички, нината мала цена допунува ја субвенцијата. Кај нас треба Министерството малку да погледне подобро на оризопроизводството, затоа што
Многу ретко останаа луѓе што живеат само од оризо. Многу ретко останаа, пошто нема ефект. Едно време живееа фамилии со по 20 декара, со 2 хектара. Па се качи границата на 5, па на 10. Сега треба да сееш 20 хектара за да живееш нормален живот. А 20 хектара површини тука нема. Па и нема ни работна сила? Нема ни работна сила. Те сега мора да окипаме оризо, пошто многу е скапо со работници. Нема работници и се скапи за вреки, за увреќување, за носење, многу кошта. Се одразува на цен. Така да, целата таа проблематика може Министерството да реши со покачување на субвенциите. Како што беше пред 2 години, едно 5 денара, мислам, дека даваа по кило, тоа беше пред 2 години или пред 3. Така да, со таа субвенција, мислам, дека ќе се подобре цената. Она што е најважно, што сите сега ви интересира, е откупот и цените. Почна ли откуп, што, какви се најавите од откупувачите? Откуп носиме у фабриките, арпата носиме у фабриките, цена нема, тамо стоја и уште они цена не знаат фабрикантите. И не знаат кога ќе не кажат цената. Ние сега ги прашуваме кога ќе биде, оваа недела, утре, други ден, па другата недела, и цена уште не се знае, а оризино стоја кај ни у фабриката. Таму е складиран и таму си стоја. А на нас ни требаат пари, ние сакаме да платиме за жетва, за комбани, водна заедница кај дое за платјање, а пари немаме. Дужни сме по аптеки, по земјоделски аптеки, што сме взимали на заем нешто. Препарати. И се ни требаат на нас пари, земјоделците во време највише. Пари не сме взимали од лани до во време. Лани во време, оризовата арпа беше 17, 18 до 20 денара. Са нема цена. Не се знае ни цена која ќе е и како ќе биде. И са ние не знаеме на шо сме. Се помалци има ниви подори. Гледаме се повеќе празни ниви напуштени. Нечат никој не ги работат. Се е шавар. Гледате тука во не се гледа поле. Ово тука се гледаш како море. Секако море. До крајо, до Ридо горе, до Плачковица се беше море. А са не се гледа. Само те тука гледаш ни се косе, ни се ништо одржава. Не ги работат нивите. Нема сметка. Земјоделци имаме само тука тројца помлади земјоделци, помлади, не сум помлади. Јас сум 45 години. И тука вај другар што беше и он 45 години. Подоле од нас нема земјоделци да што работат. Сите испобегаа, народу нема никој. И вие и пензионери, други нема. И не и пензионери нема. Не можеме најме народ за врети да ни врзуваат. Затоа оризо го носиме рефус у фабриката и устуриме. Па пари колку да како ќе биде така ќе е. Така. Нема што да го правиме дома. Останува ли проблемот нерешен со оризовата слама после жетва? Често мора да ја палите. Имаше најави дека тука овие станици вешно се за пречистителната ќе го зима. Докаде тој проект? Тај проект требаше да се изведе, требаше они да ја балират сламата, ние да ја носим. Теја фабриката е тука. Не може да наваксат, нема народ кој да ја балира. Има балирачка, па немат народ кој да товара сламата. И осана по нивите, сламата, и сега оваа година што ќе биде, не се знае. А на нас не е најубаво да се изнесеме ние сламата, да не палеме, да не правиме нешто штета, да не се загадува воздухо, а сега ќе остане, мислам, дека така. Ако продолжи па и времето, ако почне да врне, сламата ќе се скапи, после не може да сбалира. Тоа ќе биде така, се ќе се остане и на пролет ние мора да палеме. Ути не може да се вара. Не може да ги обработиме површините ако има слама у ние. Так, так. Трактор не може да вари. Состојбата со откупот на оризот, голема неизвестност годинава. Пробаа да седнат на заедничка маса во Министерство, не се најде решение. Како гледате вие, како еден представник на земјоделците, како треба да се реши проблемот со откупот? Тоа е најзначајното прашање. Годината каква беше, уште има зелени оризи, уште има проблеми, нели, со што имавме покасна седба, но сето тоа и не е толку важно, колку што е важно сега откупот, што нема откупи, што нема откупни цени. Па така, видите, ова е еден од хроничните проблеми, така би рекол, бидејќи секоја година земјоделците се соочуваат со едни неприфатливи откупни цени, кои не се резултат на показателите ниту на пазарот, ниту на производни трошоци, односи и така натаму, меѓутоа се резултат, така да речем, на едно анархично работење во делот на откупните политики. Значи, имаме депресивни цени кои се на ниво на производни и кои не нудат никаков обстој за оризопроизводството. Во таа насока би споменал дека е повеќе од неопходно, односно потребно, не потребно, него
како да се изразам, да речем дека државата е должна да направи се да се почитуваат законите. Значи, ако ние имаме во законот за земјоделство и рурален развој, од член 30 од член 36, начин како се формулираат, односно методологија како се доаѓа до откупните цени, а тоа не се почитува, значи станува збор за, така би речел, едно произволно однесување на откупувачите. Втора работа. Значи, имаме ние на пазарот, односно во маркетите, можете да погледнете цената на оризот се движи некаде од 65 до 95 денари за 900 грама пакување. Која логика е да имаме откупни цени кои се 40 и испод 40 денари за килограм? Значи, имаме едни неприфатливи услови и овие денови планираме да доставиме барања, значи во договор со повеќе земјоделски релевантни асоциации до Министерството и до владата, да се најде решение не само на овој проблем, туку на повеќе проблеми, бидејќи и земјоделците го живеат овој момент на корона криза, секако дека има последици и врз самото производство, и врз начинот на живење и така натаму, и мислам дека и тие треба да бидат опфатени со дел од мерки, односно ние ќе предложиме дел од мерки кои ќе го олеснат живењето во овие вонредни услови. Значи, земјоделците треба да бидат ослободени или да имат намалени, така да речем, придонеси за здравство, за пензиско, да се овозможи, да се овозможи репрограмирање на заостанати обврски, да се бришат одредени камати кои ги оптеретуваат. Потоа државата, да речеме, што го има изнаемено тоа земјиште, или да ги преполови закупнините, или да ги ослободи од закупнина. Значи, очекувам, бидејќи земјоделците до сега не се опфатени со ниједна мерка околу оваа вонредна состојба, очекуваме таквите сугестии да бидат прифатени од Министерството и од владата. Конкретно за оризот имаше барања 4 до 5 денари да се вклучи државата. Може би се уште се тактизира, зашто ако сега се објави тоа, па уште повеќе ќе урнат од купувачите цената. Па токму така, знаеш, ние пред неколку години изнајдовме едно решение кое, морам да кажам, дека беше добро, по 5 денари за килограм. Меѓутоа, тоа резултираше со намалување на цената. Може би од тие причини се тактизира околу таа работа да се даде по килограм откупена оризова арпа. Ние сме на мислење дека е по-добро да се даде по површина. Значи, да бидат офатени сите земјоделци, бидејќи, пак ќе речам, најситните и најсиромашни земјоделци се принудени да го дадат оризот во самиот старт. Значи, се соочуваат со одредени обврски кои морат да ги подмират. И со тоа истите се најоштетени, а се најмногобројни. Значи, секоја мерка која ќе биде донесена треба да ги опфати подеднакво сите земјоделци, односно сите оризопроизводители. Според мене, неприфатлива е цена испод 50 денари за бел ориз и испод 25 денари за килограм арпа. И за тоа може да дебатираме и со откупувачите, и со владата, и со министерството. Ние на една страна, да, со сите аргументи се на наша страна и мислам дека се тоа реални цени и дека поготово во вакви услови, во вонредни услови на живење, сите треба да имаме, така да речеме, еден вид солидарност, значи да може да обстоиме и да се помогнеме едни на други. Она држава која ја произведува сама храната е богата држава. И во таа насока треба да работи и Министерството, и владата да овозможат прифатливи услови за земјоделците, за да може, пак ќе речем, земјата да биде ставена во функција на производство на храна и на сите потреби за државата и за народот. Па и државата треба да има на некој начин своја економска сувереност, да си имаме доволно храна, се затварат граници, не знаеме што ќе се случува. Па, мораме да се грижиме за собственото производство на храна. Апсолутно така е. Ако сакате, може да прошетаме по полето да видите дел од полињата се претвараат во степи, значи оние житници кои се сеја, веќе луѓето не да немат интерес, туку одат во загуба. Замислете ти да речеме 9,20 денари производна цена на пченица, а година ви имаше откуп од 8 денари. Значи, треба навистина да си лут под такви услови да... Од джеб да даваш пари, да даваш пари за да произведуваш. Значи, пак ќе речам, имаме едни нереални политики, тие мора да се испеглаат евентуално за да се стави ред во земјоделието. И пак ќе речам дека
она држава која ја произведува сама храната е богата држава. И во таа насока треба да работи и Министерството, и владата да овозможат прифатливи услови за земјоделците, за да може, пак ќе речем, земјата да биде ставена во функција на производство на храна и на сите потреби за државата и за народот. Минути за блокот стручни совети. Во блокот стручни совети акцент ставаме на есенската сеидба со обезбедување со набавка на квалитетен семенски материјал за оние што не посеале. Исто така акцент ставаме за битката со плевелите, која што е многу значајна сега во стартот, да се обезбеди да немаат конкуренција во оние основни потребни хранливи елементи и вода од плевелите, кои што се значајна силна конкуренција и можат да допринесат да имате многу слаба жетва, дури да не ви се исплати да влегува комбајнот. За овоштарите тука се советите за прихрана со бор и цинк, два микроелементи кои што се многу значајни. Ингенио, Мојсон и Фаладо се трите водечки сорти на пченица, кои за земјоделците за предстојната есенска сеидба во земјава ги нуди швајцарскиот гигант Сингента. Ингенио е сорта која е синоним за стандардно висок принос и за квалитет истовремено. Ингенио е сорта на зимска пченица, која во предходните неколку години, откако интензивно се сее на македонските полиња, обезбедува висок квалитет и богат род, со што зазема значајно место на производните површини. Ингенио може слободно да се каже дека е првата висококвалитетна сорта на пченица со исклучително стабилен принос и квалитет на зрната. Ингенио спаѓа во B1 групата според квалитетот. Зрното е средно тврдо со висока содржина на квалитетни протеини и средна хектолитарска маса. Спаѓа во зимски рани сорти, одлично адаптирани на нашите агроеколошки услови. Ингенио представува стандард за принос и квалитет, кој во изминатите години докажа дека на целата територија на Македонија може да се постигне висок принос при изборот на вистинската сорта. Мојсон е веќе докажана сорта на пченица од палетата на Сингента. Освен супериорниот Ингенио, Сингента има уште една високоприносна и квалитетна пченица, со која значајно ќе ја прошири својата квалитетна понуда во земјава. Мојсон е зимска сорта на пченица со висок потенцијал за принос. Фаладо ги исполни очекувањата на голем дел од производителите. Резултатите на Фаладо оваа година во сите делови на Македонија се доказ дека Сингента уште еднаш на пазарот придонесе со една врвна генетика, а со самото тоа понуди уште еден врвен избор кој ќе им помогне на македонските производители во нивните специфични барања. Високиот принос, високите квалитетни својства кои се постигнати оваа година во сите делови на Македонија се знак дека Фаладо ќе биде значаен избор и се повеќе присутен кај нашите производители. Со квалитетна генетика, со висок степен на отпорност кон најзначајните болести, како и специфичност во делот на создавањето на восочен слој, како на листот, така и на класовите, придонесува Фаладо да има двојна заштита кон болести и висока издржливост на сите поголеми температурни, а воедно и климатски разлики кои станаа реалност во изминативе години. Со Ингенио, Мојсон и Фаладо на Сингента, оваа есенска сеидба до висок и квалитетен принос. Веќе е започната сеидбата на страничните жита, односно сеидбата на озимата пченица и јачмен, раши тритикале. Како главен проблем во овие култури се плевелните растенија, кои доколку не се преземат соодветни мерки за нивна контрола, може да го значително да го редуцираат приносот, така што при средна заплевеленост може да го намалат приносот од 15 до 25%, додека при поголема заплевеленост и многу повеќе. Со збивање на плевелите со примена на хербициди, во овие култури се можни есенска и пролетна примена на хербициди. При есенската примена е со примена на почвени хербициди и пролетна со примена на фолиарни хербициди. За есенско сузбивање на плевелите го препорачуваме хербицидот Трокси. Тоа е хербицид кој содржи активната материја просулфокарп. Пред се тоа е селективен почвен хербицид кој се применува после сеидба, а пред никнење или после никнење на културата. Наменете за сузбивање на економски најзначајните широколисни и класести плевели во посевиот пченица, јачмен, рши и тритикале. Исто така овој хербицид може да се применува во компир и во тревни смески. Ефикасен е за сузбивање на голем број на широколисни плевели, меѓу кои обичен еноец,
потоа камилица, црвена мртва коприва, див синап, дива репа, потоа обична ѕвездарка, великденче и голем број на други широколисни плевели, како и за сузбивање на класести плевели, меѓу кои ефикасно ги сузбива обично влакнесто просо, ветрушка, обична ливадарка и голем број на други класести плевели. А се применува во доза од 2 до 3 литри на хектар, после сеитба преникнење или после никнење на житните култури до фенофаза на 3 развиени лисија. Друг хербицид кој што може да се користи во овој период во странични жита е хербицидот Стомпаква. Стомпаква содржи активна материја пендиметалин 455 грами на литар и е формулиран во облик на микрокапсулирана суспензија. Тоа е иновативна формулација која е развиена од страна на компанијата Баесев и оваа нова микрокапсулирана формулација не испарува и се активира кога ќе падне дошт, односно се активира под дејство на влага. Тоа овозможува подобро и подолго хербицидно дејство, подобар еколошки профил, има флексибилна примена и изголемена селективност кон одгледуваната култура, не остава флеки на опремата и облеката и е компатибилен во танк микс, односно може да се меша и со други хербициди. Ефикасен е за сузбивање на голем број на едногодишни класести плевели, меѓу кои крваво прсесто просо, обично влакнесто просо, ветрушка, мухари и голем број на други теснолисни плевели, а од широколисните плевели ефикасно ги сузбива полското огнивче, штир, лобода, потоа лепавец, див синап, овчарска торбичка и голем број на други широколисни плевели. Се применува после сеитба предникнење или после никнење до фенофаза на братење на житните култури во доза од 3 литри на хектар. Исто така е можна комбинација помеѓу хербицидите Рокси и Стомпаква, и тоа Рокси во доза од 2 литри на хектар и Стомпаква во доза од 2 литри на хектар. Може да се применат после сеитба предникнење или после никнење до фенофаза на 3 развиени листа, а плевелите да се во порана фаза од нивниот развој. Сите оние производители на овошје во овој период нагласуваме веќе неколку сезони дека е потребно, необходно да се заврши една од овие работи, како што е третирањето со бор и цинк. Битна работа, ќе кажеме во кратки црти зошто е тоа битно да се направи сега токму во овој период. Пред се, оние залихи од бор и цинк кои што ги изминатава сезона на растението ги потршило, битно е да ги аплицираме сега, затоа што знаеме дека се тешко подвижни елементи. Одиме со фолиарна апликација, растенијата веќе завршуваат полека со вегетација, со самото повлекување на соковите, ги акумулираат во себе и со текот на почетокот на следната сезона, овие два елементи, кои што се многу битни, ќе кажеме за борот, значи во фазата на цветање, е битно да е акумулиран и во фазата на цветање да може да се заврши добро оплодување, да можеме да добиеме добри квалитетни плодови и цинкот секако кој што ќе го акумулирам исто во овој период, да може со почетокот на следната вегетација да можеме да имаме правилен развој на леторастите за следната сезона, добро диференцирање на родните папки кои што се исто така битни, за да можеме да имаме правилен развој на самото растение, да добиеме квалитетни и високо квалитетни плодови. Дозите на примена, како што и неколку пати ги напоменуваме, пред се сакаме да кажеме дека е фолиарна апликацијата, значи би рекол дека е поедноставно, да, додека се уште имаме лист на самите растенија, на самите дрвца, 2 до 3 литра, па и 4 литра би рекол дека апсолутно е оптимална таа количина, на 1 хектар површина, нели зборуваме, може да се заврши брзо, не ги чини финансиски многу производителите, а добиваат за возврат на тоа секако растение кое што е спремно за следната сезона за добар, оптимален почеток на вегетацијата. Така да, алкалоид би можел да кажам дека во својот
палета на производи, го има и комбинацијата на бор и цинк, така што препорачливо за сите производители употреба токму сега во овој период. Сточарството во Македонија е исклучително значајно како финален производ, многу значаен за обезбедување на потрошувачите, но и значајно е и како гранка за сточарите. Бројот на крави од години на години бележеше одредена тенденција на пад, полека се застана со тој пат и полека одиме во нагорна линија, но се уште е тоа бавно. Но главната работа за да се има рентабилност во ова производство е како да се дојде до високо квалитетни, високо млечни грла. Започната една програма преку владата, преку набавка на високо педигрирани јуници од увозни јуници, кои што дадоа многу добри резултати и очекувањата се ова програма да продолжи. Ние во денешната емисија бележиме само еден пример со укажување дека ова работа треба да продолжи, носи само позитивни бенефити за сите страни, и за сточарите, но и за млекарите кои што добиваат високо квалитетна суровина за понатаму за потрошувачите да прават квалитетен производ. За сточарите, ваквите јуници ќе значат и поголеми субвенции, бидејќи наскоро се планира субвенциите да се поделат по категории и ќе се субвенционира многу повеќе она по квалитетно млеко. Се наоѓаме во село Соколарци, општина Чишиново, Облешево. Краварската фарма е отворена пред една година, 2019 година, кога и самите јуници се набавени. Набавени се 30 јуници од расата Сименталец, млечен тип, Флекфит, и 66 јуници од расата Холштен, Фризиск. Потеклото е од Република Чешка, набавени се на возраст од 22 до 24 месеци и стелност од 6 до 7 месеци гравитет стелност. Инаку можам да кажам дека оваа генетика која е дојдена во оваа фарма е добро адаптирана и климатски, и микроклиматски, и амбиентално во самиот објект. Самиот објект се карактеризира од отворен тип на одгледување на говеда, за разлика во Македонија каде што се чуваат исклучиво кравите во затворен систем на одгледување. Зимото не е ладно, бидејќи кравите полесно ги поднесуваат зимските температури, за разлика од летните температури. Значи, ова е еден отворен тип на објект, така наречена лауф штала, по принципот на лига боксови. Секое грло има своја лига бокс, каде што е сместено и каде што лежи, одмара и прежива. Имаме два манипулативни ходника, каде што течното и црството ѓубриво машински се изнесува од самиот објект, и напред имаме во објектот крм, така наречена крмна забрана или јасли, каде што се искрануваат со храна кравите. Се работи за миксиран оброк, значи оброк кој се миксира во посебна миксер приколица. Самата храна се состои од луцерка, се состои од силажа и од пивски требер. И како посебен додаток се дава концентриран дел. Понатака можам да кажам дека измолзувањето се врши машински. Во самиот објект е сместена систем за молзење со капацитет од 8 грла на еден турнус молзење. Колку се посветува внимание на генетиката? Нешто што одскоро почна државата и да го субвенционира и да го стимулира. Колку ни е значено во тој дел што повеќе сточарите да сватат дека е важно, кој како може да полека-полека ја обновува генетиката со високо млечни грла? Во 2019 година е започнат еден проект за набавка на високо квалитетни јуници од познато географско потекло и генетско потекло. Во 2019 година се набавени околу 220 јуници, меѓу кои и овие 96 јуници. Генетиката ја гледаме оваа година, значи самиот молзен просек во првата лактација изнесуваше некаде околу 29 литри по грло, што представува изворена количина на млеко. Инаку самите јуници по своето педигре, односно нивните родители, нивните мајки и баби се карактеризираат со некаде од 12 до 14.000 литри во една лактација. Што за нас во наши услови тоа е голем процент, но мислам дека со текот на наредниот период ќе ја достигнеме ние таа количина. Така. Што ќе значи за обичните кооперанти, за нивната, како да го кажам, конкурентност и рентабилност ваквата набавка на високомлечни грла? Можеби ќе треба повеќе внимание, повеќе знаење, повеќе помошки им треба на тој пат,
но кога ќе дојдат до одреден степен, ќе значи многу за рентабилноста. Не е исто дали молзе 10 литра или 20 литра. Така е, така е. Затоа оваа фарма, која е пример за сите кооперанти, за сите фармери, сите кои сакаат да дознаат околу начинот на исхрана, начинот на чување на животните. Овде се добре дојдени и ги примаат нашите совети како да ги исхрануваат овие увозни јуници и крави. Со рецептура, што се рецептура, дава, се... Да, околу... не е ништо тајна. Ништо не е тајна, значи затоа постои оваа фарма да им помогнеме на сите кооперанти како правилно да ги исхрануваат со кабас дел и со концентриран дел кравите и како пред све да внимаваат и да запазат хигиената на молзењето, бидејќи е многу важно, бидејќи количината, освен количината, е многу важен и квалитетот на млекото, каде што се стремиме да ги достигнеме сите оние европски квалитет на млеко, каде што соматските клетки треба да изнесуваат под 400.000 во 1 милилитар и 100.000 микроорганизми во 1 милилитар. А кај да е, кај да е, ќе дојде време кога и субвенциите ќе бидат по тој основ и ќе бидат далеку повисоки, ако веќе го постигнале тоа ниво на квалитет. Така е, така е. Изборот на расата исто така е еден од моментите. Секој за себе одлучува, секој треба да појде до чешка, нели, да си ги одбере грлата по своје убедување. Но еве вашето искуство што покажува? Кои се предностите на едната, на која на другата на раса? Да, овде се менеджментот определи да се набават две раси. Значи, едната раса е Холштајн фризиска од 66 грла, другата раса е сименталска раса, млечен тип. Предностите ги имат и двете раси. Пред све, најважно е што лесно се адаптираат на овие микроклиматски услови и амбиенталните услови во објектот. Можам да дадам мала предност на расата Сименталес поради цврстината на зглобовите и папсите и околу конверзијата на храна, за разлика од Холштајнот, каде што е малце по-специфичен околу неговата исхрана и околу здравствената состојба на самите крави. Така. Освен кравите, дел од програмата се фокусира и на одледување кози и на овци. Точно. Значи, во план е да се набават млечен тип на кози од расата Мурција, Гранада, Шпанија. Во предходниот период е изграден објект за сместување на козите, каде што ќе бидат исклучено штаутско одледување и каде што молзењето ќе биде машински тип на молзење, каде што се стремиме да добиеме млеко од екстра квалитет, односно со европски карактеристики. И самиот објект е специфичен, поградба, нешто ново, ретко сме виделе ваков тип на фарма за кај нас. Точно, значи ово е нов објект, монтажен објект по принципот на петослојна церада, каде што ги задоволува сите потреби за одгледување на домашни животни. Искуството го видовме во Турција, како се чуваат и одгледуваат таму штаутски овци и кози, така да се одлучиме ние овде да набавиме и да изградиме ваков објект. Сосема доволно е како за потребите за една фарма, а немате потреби од никакви дозволи, бидејќи се работи за монтажни обекти. Се работи за временски објекти, без градежна дозвола, внатре амбиенталните услови се одлични за одгледување, брго се монтира, брго се изградува, за разлика од овие стандардни објекти кои што биле порано. Значи, основното нешто во работата со прехранбени производи е квалитетот на производите и безбедноста на нивните производи, како и одржливоста на тој квалитет. За да се дојде до добар квалитет е потребна квалитетна суровина. Значи, квалитетната суровина кај нас е пред се млекото, што мора да биде од здрави, добро избрани генетски, со добри генетски предиспозиции животни, молзни животни. Суровината е број еден, значи, во производството на квалитетни производи. Затоа квалитетот на млекото е многу битен, значи најважно е да се откупува квалитетно млеко пред секој што ќе ги задоволува потребните барање на регулативите на правилниците, меѓутоа и на потребите на самите производи. Минути за редовната соработка со Управата за хидрометролошки работи го прашуваме Ангелко Ангелевски. Изминатава недела имаше одредени врнежи, како тие се одразија во земјоделството и какви се очекувањата за престојната недела.
Па мислам дека идеално време. Оно и влажен бран, среќа што помина во текот на викендот, се задржа кратко над нашето подрачје, донесе некои количества на врнежи, кои допринесуваат за дополнително навлажнување на површинскиот слој од почвата и поникнување. А температурите на воздухот во изминатиот период, изминатата седмица и сувото време беше повеќе од добредојдено за земјоделците да се ги извршуваат сеидбените работи на отворено. Меѓутоа, ваквото време допринесе за и овозможи да се врши берба на јаболка во Преспанскиот, во Тетовскиот регион, на касните сорти јаболка и на прибирање на сето на останато од овошните култури, исто така и на прибирање на плодовите од градинарството. Така да во секој случај мислам дека временските услови во изминатата седмица беа повеќе од оптимални за земјоделското производство. Дали рано да зборуваме за ниски температури? Па мислам дека во наредните денови, понеделник или вторник, имаме услови за негативни температури од минус 1 или минус 2 степени, а тоа би значило дека такви температури би имале ние можеби во Беровскиот регион. Меѓутоа, ако се земи во предвид дека скоро целата реколта е прибрана, целото земјоделско производство, сите плодови се собрани, освен јаболката, кој јаболката ги запати ваква температура, немаат никаков проблем, значи може да се издржуваат такви температури, не му сметаат ништо нити на квалитетот на самото на самиот плод. Така да не можеме да зборуваме дека можат таквите температури во овој период да причинат на штети, иако е невообичаено, значи крајот на октомври месец и почетокот на ноември месец, ние се уште немаме негативни забележани негативни температури. Ваквите температури во изминатиот период се одржува и повисоки, 6, 7 и до 8 степени Целзиусови, а тоа беше како резултат на облачноста која постоеше во поголем дел од изминатата седмица. Обичајно овој период од годината пчеларите имаат третирање со оксална киселина, како сега во овој период од годината, дали треба да го завршат или да почекаат? Мислам дека ова се невообичаено високи температури за овој период од годината. Оксалната киселина треба да се третира со оксална киселина кога ќе паднат температурите околу 10 или под 10 степени Целзиусови. Така да сега, за сега барем е рано да се зборува за такво нешто. Меѓутоа, и во текот на наредната седмица очекуваме стабилно и суво време, без врнежи од дожд, со температури некад околу 20 или 21-2 степени Целзиусови, што значи дека се одржува скоро исто време како во изминатава седмица, со тоа што реков на почетокот ќе имаме можеби пониски минимални температури заради разведурувањето кое ќе се случи во текот на викендот. Но во секој случај, ваквите временски услови, со вакви температури на воздухот и утринските температури, мислам дека се идеални за изведување на овие земјоделски работи кои им предстојат на земјоделците во овој период од годината. Топлинак има ли доволно во почвата за поникнување? Што велат прогнозите? По овие пониски утрински температури полека ќе ја разладуваат и атмосферата, меѓутоа автоматски со разладувањето на атмосферата ќе ја разладат и почвата во површинскиот слој, односно на слој кој ние го третираме 5 см, каде што во овој момент се наоѓа практично и семенскиот материјал од извршената сеидба. Овие температури некаде очекуваме во наредниот период да паднат за 1 до 2 степени Целзиусови или истите ќе се движат во границите од 13 до 19 степени Целзиусови или по станици Скопје 17, Прилеп 13, Битола 14, Демиркапија 19, Гевгелија 19, Струмица 18, Штип 17, Берово 13 и Крива Паланка 14 степени Целзиусови. Тука некаде е крајот на денешната емисија. Ви благодариме за вниманието со кое не следевте. Бидете со нас повторно за 7 дена. До тогаш имете пријатно неделно попладне.